А сега повторно се враќаме на македонската музичка сцена. Младиот и талентиран стружанец Методија Столески изминатиов период си освои и музички награди. На годинешниот Пирин Фолк Фест, кој се одржа во Бугарија, ја доби специјалната награда за најдобар пејач во детскиот дел од фестивалот, а на Охрид Фест Охридски трубадури ја освои наградата за најдобар дебитант на фолк вечерта. Како што претходно информиравме во музичките вести на Естрада Плюс за сите фестивалски настапи на младиот Методија Столески, сега веќе овој стружанец може да се пофали со фестивалски награди. При неговиот настап на Пирин Фолк во соседна Бугарија, од страна на уметничкиот директор на фестивалот, на Методија му беше доделена специјална награда за најдобар пејач на детскиот дел од фестивалот. Таму Методија ја отпеа песната Три пиринки. Исто така, при неодамнешниот настап на Охрид Фест Охридски трубадури, Методија ја доби наградата за најдобар дебитант. На овој фестивал Методија настапи со песната Мостови, а воедно имаше и сценски настап пропратен од страна на Културно-уметничкото друштво Илинден од Струга. Песно, наша песно.